Имаме Чарлстон, имаме свинг. Dance, dance. Hey. Дечињата се од градинката Тризла. Маската е слончето Бимбо и племето кое го бара, бидејќи тоа е загубено. Ние сме пехари и доаѓаме од училиштето Кочо Рацин. Кој ви ја даде идејата да бидете пехари? Идејата ја даде наставничката. Маската е од Основно училиште Климент Охридски, шесто и осмо одделение, заеднички ја изработивме со колешката по математика. Двете математичарки прва година учествуваме, маската се вика Алиса во земјата на театарот. Ќе летне од возбуда со три одлични хореографии. Во што си преправен ти денеска, Виктор? Во Грашко. Во Грашко лутко. Маската го носи името Возот на среќата. Сметам дека децата се токму оние кои што навистина се најсреќни, а во суштина излегуваме од една убава средина, од Основното училиште Гоце Делчев, каде што навистина сме среќни, задоволни. Македонија навива за вас, 5 милиони како еден глас. Македонија сака победа, милион срца, една молитва. Ние сме македонската фаланга од Македонија, ние навиваме за Македонија. Многу ја сакаме и ја поддржуваме со нашето навивање. Крикне сонцето, користината и за победниците! Додека пак на утрешниот карневал ќе продефилираат преку 2000 маскирани луѓе од земјава и странство, и групни и поединечни маски, ќе биде навистина лудо, забавно овдека, онака како што доликува за карневалски прилеп.